темата за бизнес па ангели е релативно нова, да се мора да бидеме искрени, релативно нова и за развиените земји. Целиот тој тренд или случување е во последните 30-40 години. Добро, ние само што почнуваме, меѓутоа за тие 30-40 години се развиле искуства и практики и што функционира и што не функционира. Бизнес ангели се луѓе кои што имаат средства, но не само средства, имаат знаење, контакти, имаат познавање од одреден тип на бизнес и се спремни тие своји средства, познавања, контакти да ги вложат во работата на одредена компанија со цел да направат компанијата по-успешна на различен тип на начин. Во Македонија постои зародиш на појава на бизнес ангели поради типот на кој што овој пазар функционира. Именно во Македонија постојат три типа на компании. Први во IT сферата, да речеме. Први компании се компании кои што работат за некаков државен сектор. Бизнес ангелите по дефиниција не се заинтересирани таму да инвестираат. Втор тип на компании се компании кои што нудат аутсорс услуги на компании во или надвор од Македонија. Бизнес ангелите и тука не се премногу заинтересирани да инвестираат. И трети тип компании се компании кои што нудат собствени сервиси и продукти. Бизнес ангелите тука го гледаат највеќе својот простор каде што би можело да помогнат и да функционираат. Меѓутоа овој трети тип на компанија е најмалку број да бидеме реални и бизнес ангелите во Македонија, локалните бизнес ангели во принцип финансираат во таков тип на компании кои што на нивната инвестиција, за жал, нивната стратегија на излез е многу подолготрајна, барем до сега беше. Зошто? Ради тоа што тие практично заедно со компаниите мора и да го пробиваат тој нов сегмент на пазарот во македонски услови. Се надевам дека сега во последниве години и пол до две со се поголемото истакнување на стартап заедницата, таа ситуација ќе биде променета наватре. Од она што јас го знам, бизнес ангелите во Македонија највеќе би сакале да инвестираат во некаков конкретен продукт, во производство на нешто што е опипливо, нешто што се гледа. И верувам дека е тоа така поради фактот што тогаш многу лесно може да се пресмета потенцијалот на производот, да се пресмета бројот на производи кои што ќе може да остварат некаква продажба и релативно едноставно е да се пресмета интересот, односно вратените средства по одреден период на поддршка или по одредена инвестиција. Во одредени сфери, како например во креативните индустрии или во IT сферата, кога имаме, кога станува збор за сервис кој што е некаде на интернет или за некакво креативно дело, тоа е малку потешко да се направи и во тие сфери бизнес ангелите се уште некако се чувствуваат несигурни да потврлат она што е добро, е што во последниот период Македонија изложена на бизнес ангели кои што доаѓаат од надвор и кои што за разлика од домашните бизнес ангели се заинтересирани за вложување во таа сфера. Овој клуб на бизнес ангели го направивме токму на нивно барање и потреба на некој начин, бидејќи тие се и малце поискусни во бизнисот и голем дел од нив се веќе имаат инвестирано или во рамките на својот бизнис неколкукратно или имаат инвестирано во споредни бизниси. И интенцијата беше да го пренесеме тој тренд кој што постои во секаде во развиените земји, тоа е да им се помогне на компаниите во многу рана фаза кога е најтешко да се добие поддршка, не само пари, туку било каква поддршка. За среќа и можеме да се пофалиме дека од само зборење и едукација веќе во ноември ја направивме првата инвестиција во локална македонска компанија. Интересно е дека таа компанија веќе постоеше, че тоа не е стартап. Денеска имаме финална потврда, повторно е тајно интересен, имаме финална потврда од четвртиот бизнес ангел, кој што се размислуваше и ја потврди инвестицијата во втората. Значи својот износ го потврди во рамките на целата инвестиција. Така да веќе втората инвестиција е потврдена од ангелите, потврдена е од предприемачот, процентот е договорен. Веќе денеска се испрати првите информации до адвокатите за да почне да се спрема договорот. Овие инвестиции се во рангот од 30 до 50.000 евра, што се доволни за почеток или за продолжување на овие бизниси.
И за ваша информација, сега баш минатата недела имавме еден голем пич, презентација на нови бизнес идеи. Мислам дека го поставивме првиот рекорд во Македонија, 21 бизнес идеја беа презентирани пред бизнес ангелите. Маратонско траеше, иако нивните презентации се 5 минути плюс прашање. Меѓутоа, во секој случај да се слушаат 21 идеи и после тоа да се донесе одлука која од нив би била интересна за следна фаза и евентуално за инвестирање, сериозен напор и сериозен успех за нашите предприемачи и бизнес ангели, со оглед на тоа дека сме само една година како постоиме како клуб на бизнес ангели. Значи, убавината е што не се со ова само разговори, не збориме за искуство од Америка, не збориме за искуство од Словенија, Бугарија и така надале, значи збориме за нешто што е тука, локални предприемачи кои што го разбираат концептот на бизнес ангели и кои што веќе докажале дека се спремни да инвестираат, да го споделат ризикот со помладите, со останатите предприемачи. Значи, во овој клуб на бизнес ангели се едни од нашите највлијателни членови компании кои што навистина вложиле многу за размена на искуство и за помагање на другите компании. И преку овој клуб ние ги едуцираме како да бидат бизнес ангели, бидејќи реално нема, тоа не е нешто што можеме да го научиме од други во Македонија. Буквално мораме да го веземе тоа знаење и ние тоа направивме преку посета во други земји, носење на бизнес ангели од Америка и така натаму. Значи, едноставно цела година работиме на едуцирање на бизнес ангелите, што се бизнес ангели, како функционираат, како размислуваат, зошто го прават тоа што го прават, дали го прават само за профит, дали го прават само за да ги донираат средствата и така натаму. Рангот на инвестирање, значи во нашиот клуб на бизнес ангели во моментот се 16 бизнес ангели. Сите ти имаат подпишана изјава дека се спремни да инвестираат одреден минимален минус годишно, кој што не е огромен, но не е ни мал. Така да со таа спремност и бидејќи ние веќе ги знаеме подолги 5-6 години се дел од СИД, иако има и некои помлади членови кои што се дел од овој клуб, но поради тоа познавање меѓусебно и има доверба за соработка. Тоа е еден од предусловите, значи се спремни да ги инвестираат парите и како група ги слушаат бизнес идеите, но одлуките ги носат сами. Значи, тие може да се случи да 3-4 бизнес ангели инвестираат, но секој носи индивидуално одлуката и средствата се кај нив. Значи, не се споени парите на едно место, на една сметка, па после се инвестира. Тоа веќе е моделот на venture или equity capital. Ке бизнес ангелите најчесто средствата се кај нив и носат индивидуални одлуки да инвестираат во компаниите. Значи, бизнес ангелите се луѓе кои што можат да инвестираат, имаат доволно средства и да сите инвестиции, да направат 10 инвестиции, сите да пропаднат, да не си го влошат својот животен стандард. Но многу побитно од финансиите е нивната спремност под број 1 за преземање ризик, што например банките и многу други финансиски институции не се спремни да го преземат. Има причина за тоа, логично, затоа што тие работат со депозити, со туѓи пари, овие луѓе работат со своји пари. И втората работа покрај преземањето на ризикот се спремни да го споделат своето знаење. Значи, во светот кога се зборува за бизнес ангели се зборува за така наречени паметни пари. Затоа што пари може да добиете и од други места, од финансиски институции и така натаму. Меѓутоа паметот не може да го добиете. Ова се луѓе кои што успеале во бизнисот, многу често сакаат или не сакаат да инвестираат во индустријата во која што успеале. Еве, ние имаме инвеститори кои што од IT индустријата вика не сакам да инвестирам во IT, сакам во други индустрии. Значи, меѓутоа искуството што го има во бизнисот дефинитивно ќе биде од голема помош за секој нов предприемач со кој што ќе има соработка. И исто така секој бизнес ангел сака да има јасна визија за можната екзит стратегија на излез, откако ќе помогне на компанијата, како ќе успее со своето време, со своите средства, откако ќе биде успешна компанијата, како ќе успее да се ги поврати и да ги оплоди средствата кои што ги вложил. Постои интерес, меѓутоа, она што во овој момент ги привлекува не е толку квалитетот на идеи како што би требало да биде, туку е повеќе ниската цена на трудот, што кај дел од бизнес ангелите
прави предпоставки дека и нивото на вложување треба да биде пониско, затоа што нели цената на развојот е помала. Се чини дека тие бизнес ангели имаат малку проблем да разберат дека нивната помош е пред се во развој на бизнисот и во отварање на контакти и во подршка на скалабилност на одреден бизнес, а во тие случаи македонската стартап сцена не се разликува премногу од било која околна или глобална стартап сцена. Ова што ќе го кажам се базира на разговорот што имав со представниците од Европската мрежа на бизнес ангели. Во принцип и на искуства кои што постојат во неколку европски земји. Во принцип најлесно е ако веќе владата има некаков фонд за поддршка на предпријатија да направи одреден matching фонд или парити фонд, соодветен фонд за секоја компанија која што ќе најде одреден бизнес ангел. Значи ако некој стартап најде сам бизнес ангел кој што е спремен да инвестира, државата би можела тие средства да ги дуплира. Така и бизнес ангелот би бил растеретен. Исто така бизнес ангелот би бил сигурен дека неговите средства се паметно вложени ради тоа што постојат контролни механизми од страна на државата. А од друга страна државата која што природно секаде во светот има одредени административни процедури и која што е секогаш помалку поинтерна во однос на еден агилен процес како што е поддршка на некоја стартап заедница, би можела тој проблем да го реши ради тоа што бизнес ангелот како ќе биде заинтересиран стартапот во кој што вложил да биде успешен, тој аспект на менаџирање, на пратење на состојбата на стартапот, кој што не е, да речеме, регулаторна, кој што не е правна, а кој што ќе биде тешка за државата, ради тоа што секој стартап е сопствено приказна, ќе биде оставена или поголем акцент ќе биде ставена или приватниот фонд од даден конкретен бизнес ангел. Така да мислам дека тоа е некаква вин-вин ситуација која што можеби би можела да профункционира, која што функционира во одреден број земји, сигурно во Европа и покажува одреден резултат. Има потреба од бизнес ангели, едноставно но еден клуб нема да ја заврши работата. Значи се надевам дека ќе има и други клубови, дека ќе имаме можност и ние да растеме бројот на бизнес ангели, за да можеме да инвестираме во што повеќе стартап компании или компании, нема да се стартап, и да им помогнеме да го развиваат својот бизнис и што е најважно да го развиваат својот бизнис надвор од Македонија. Тука е перспективата на бизнес ангели. Многу често кога во неразвиените земји се обидуваат да го скопираат моделот на развиените земји, па се претерува со регулирањето и тогаш наместо да се направи услуга, да се регулира нешто, се отежнува нешто што и онака е во многу рана фаза на заживување и вие кој ќе го регулирате, дополнително може да се направи проблем. Значи многу треба многу паметно, многу внимателно да тоа се направи и во некаков временски период. Според мене тоа е предизвик што е пред нас и мислам дека последните неколку години тоа секако ќе се случува и дека бизнес ангелите ќе бидат дополнително мотивирани да реинвестираат дел од својата добивка во други компании.